СДСМ едно зборува, друго прави. Парите одат кај што не треба. Обвини денес на прес ВМРО-ДПМНЕ. Се крати на проекти кои се клучни за подобар живот на граѓаните, велат од ВМРО. Оние кои ветуваа вложување во инфраструктура и градење на коридори, сега кратат 266 милиони денари за капитални расходи од заеми за изградба на железничка инфраструктура, за рехабилитација на коридорот 10 и изградба на коридорот 8, како да е тоа нешто непотребно. Истите тие кои ги сликаа состојбите по студентските домови и ветуваа подобри услови за студентите, сега кратат 155 милиони денари од средствата за изградба и реконструкција на студентските домови. Исто така, новата влада кратела и од проекти за водоснабдување и рурален развој. Наместо долгорочно решавање во проблемот со водоснабдувањето на над 100.000 жители од североисточниот дел на Македонија, имаме кратење на парите наменети за хидросистемот Злетовица. Наместо ветените 160 милиона евра годишно за субвенции во земјоделието, денес имаме кратење за 100 милиони денари за рурален развој. Ова според Димков е доказ дека за новата влада интересите на граѓаните имаат второстепено значење.